држави, 20-годишното момче кое што е на вистина заедно со Јазуро од Јапонија се врвот во она што значи уметничко лицкање. Смотија лизда на итан начин, преку човек да не повирува дека е на мрак и дека е на само на 2 милиметри лизгалка широчина, која што е сечива, која што навистина создава една брзина. Се таква лесмотија сето тоа го изведува, што навистина и одскокнува од Джейсон Браун и Дмитрија Лиев и секако првото место за Нейтан Чен од Соединетите Американски држави, кои што веќе има 2 златни медали од светски шампионати,
разочарување беше за него, питото место на олимписките.